Насилниците остануваат неказнети. Семејното насилство се повторува, исто како што се повторува и судската практика на неказнивост на насилниците. Од вкупно 66 предмети кои што ги следеле од Сдруженијето ЕСЕ, во периодот 2019-2020 година, за само 10 предмети е изречена казна затвор. Условно осуда е изречена во 43 предмети. Судот донел и 3 ослободителни и 9 одбивателни пресуди. Загрижува тоа што наспроти предвидената построга казнена политика кон семејното насилство, во пракса се применува многу поблага казнена политика од страна на основните кривични судови. И во најголемиот број на случаи, иако осудителни се пресудите, меѓутоа станува збор за условни осуди. Затворски казни се предвидени за сите кривични дела поврзани со семејно насилство, психичко, физичко и сексуално. Но неказнивоста според познавачите, речиси секогаш доведува до повторување на делото, па дури и до смртни последици. Семејното насилство, за жал, во денешно време се повторува. Треба да постојат по-ригорозни мерки за негово казнување и најмногу од се изрекувањето на казните, бидејќи при кривични дела кои се случуваат при вршење на семејно насилство, како што е, еве да ја спомнам телесната повреда, да ја земам за пример, се изрекуваат условни осуди и се случува и при повторување на семејното насилство да се изрекуваат условни осуди. Застрожувањето, условно кажано, на казните би довело до навлијање дека би требало да се намали. Меѓутоа, сепак, работата институционална со жртвите и со целокупниот процес на водење и процесурење и казнување на семејното насилство би требало да добие поголем акцент, бидејќи сме сведоци дека во последниот период многу имаше повторување на семено насилство, каде што има и жртви. Котаска вели дека во незината пракса досега има само една пресуда за ефективна затворска казна за сторител на физичко насилство, а сите останати пресуди, дури и при повторување на делото, биле сусловни казни, кои според неа представуваат благ третман на сторителите.